Стадион. Емисија за вашата вистина. Бидејќи имаше некаков натрешно партиски консенсус во парламентот, поготово помеѓу СДСМ и ВМРО, ДПМН и ДУИ, три партии го поддржаа практично во сите фази овој закон и единствено остануваше да се обидеме да се врати на повторна расправа преку презато на државата. Прво, вака да ја прашам. Овој закон е од 2018, колку што знам. Што ви пречи? Тогаш не ви пречише ништо, не зборувавте, сега ви текна да зборувате. Дали заради тоа што идат локалните избори, па треба малку да се факторизирате повеќе во јавност? Јас не бев во парламентот тогаш. Или е сменет? Таа варијанта е сменета? Не знам што е сменето до работувано, дури има и некоја нова промена сега, повторна се менува. Со ставането во собраниска процедура се отвори расправа и дури во првите моменти сметаме дека е во основа продолжување на рокот на стариот закон за легализација на дивоградбите, да можат оние социјални случаи кои што не успеале да навреме пријават дека има дивоградба, да изведат соодветни документи, се создаде впечатлок дека се работи за тоа. Меѓутоа при деталната анализа видовме дека се работи сосема друг концепт, да предлагате законски решенија да се легализира дивоградби во заштитените подрачја, заштитени зони каде што има извори за вода за пиење. Натаму во заштитени области подрачја кои што се национални паркови, натаму во близина на езерата, или да се легализираат објекти кои што директно го загрозуваат нормалното одвивање на сообраќајот, се кршат деталните урбанички планови. Многу тешко може да ги вклопите во постојните планови или да ги коригирате планови. Едноставно се работи за решение кои што директно значи кршење на основните права на владење. Вака да бевте конзистентни и во времето на ВМРО ДПМН ќе спречете многу дивоград. Били тогаш Георги Иванов ќе го потпишеше, немаше многу да му ја мисли. Зошто тогаш не се побунивте? Затоа што последици има големи и од тој закон. Се е фино, по 1 евро се легализираше, меѓутоа се искористија тие закони и за ова што го зборувате. Во такви заштитени подрачја, Охрид, да не зборувам, Струга. Тој после се менуваше основната верзија на законот, јас имав резерви, расправав, дискутирав во парламентот, меѓутоа тогаш имаше насоки од Европската унија натоложените проблеми сврзани с дивоградбите некако да се легализират и да се вклопат во деталните планови. Тоа го знаеше СДСМ, меѓутоа тогаш не собра храброст да го донесе тој закон, ВМРО го донесе и на тоа се разбира на социјалната компонента добија голема огромна поддршка. Значи ја не сум против за некои условно кажано смртници кои што од немај каде свиле гнездо некакво да живеат, и ако може тоа да се вклопи во деталните планови без да се руши. Да, ама тие смртници не може да платат на пример во Скопје 100 евра плюс 50-150 евра. Зборувам за почетниот првиот закон. Тогаш значи имав сериозни резерви. Тоа е по 1 евро. Тогаш дека во суштина немаме правен систем, немаме владење на правото. Меѓутоа преовладаа ставовите дека Европска унија инсистира да се направи легализација на огромниот број, над 300-350 илјади дивоградби во државата, дека на тој начин ќе се отвори простор за урбанизација, вклопување во речеме во урбаните планови и така натаму. Иначе ова е резултат на повеќе сега овој закон ме личи резултат на мешување на урбаната мафија, на оние што имат огромни материјални ресурси, бидејќи се легализираат хациенди со базени и мислам тука е проблемот. Натаму гледаме дека имало објекти од локално значење и од републичко значење кои што исто така биле дивоградби, тие можеби треба се вклопат. Не знам, во областа на здравството имало објекти, тоа до сега не беше познато за јавноста. Сите тие работи можат, ако не сметат да се вклопат. Никој не е против тоа да добие, не знам сега, легална дозвола, ако општината во општина Карпош ако е вклопена во планот само дозвола, ако не си взел градоначалникот и така натаму, може тоа да се легализира, бидејќи функционира таа општина и така натаму. Зборам за некои, има примери кај што може да се направи и за да се направи корекција и така натаму, да се легализира тоа, да се платат да башките спрема државата, но вакви решенија глобално
вклучително и можната амнестија, што не е спорно. Ако некој објект е диоградба и ако се легализира, не треба посебно решение дека А зошто тогаш член 41 башка или се исплашија дека нема да го толкуваат? Мислам дека немаше потреба од такво посебно законско решение, меѓутоа тоа е резултат на договорот помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН. Веројатно тоа е бил основот или условот за да добие поддршка овој закон. Значи законот е спротивна на темелните вредности на уставот и системските закони. Со овој закон практично вие носите одредба за амнестија. Значи директно се вмешувате во законот за кривична постапка, а за некои други законски проекти кои што се регулираат други прашања, вика тоа не може, бидејќи тоа е упад во системот и така натаму. Очекувам, што е очекувањето? Значи да се отвори, бидејќи е вратен, владата да го повлече овој закон. Да, ја не го кажав и третото, односно третата варијанта, ваков каков што е, уште еднаш да го изгласаат. Сложно. Таа е можна варијанта, не знам, бидејќи сега има голема расправа, има огромни коментари, незадоволство од граѓаните, од стручната јавност, експертите, невладиниот сектор. Можно е да договорат партиите без било каква можна за амандмани и интервенции да го изгласат. И тој ќе стапи во сила. Но моја препорака, мој предлог е владата да го повлече, да започне нанова да го подготвува, да отвори широка расправа, да се вклучат сите овие заинтересирани субјекти, не знам, невладени сектор, експерти, разни професионални здруженија кои од областта на архитектурата, и да подготви практично нов проект на закон и да дојде во парламентот, се разбери, и тогаш ќе има расправа, може и тогаш ќе има претеници, сугестии, амандмани, но тоа би било најприфатливиот начин за да излеземе од ова состојба во која што влезе. Инаку сум против тоа, преку парламентот, да се амнестират криминалните однесувања на другите власти, а тоа е така наречен институционален криминал. Сите прават криминал, ќе дојде до парламентот, ќе гласа парламентот и го покрива. Никој не одговара. Мислам дека со таа пракса мора да се престане. Има повеќе случаи такви кога одредени не до крај издефинирани работи и процеси ќе дојдат во парламентот, ќе гласа и готово, завршена работа. Обично важите за добро информиран човек. Мето сега гледам дека ви недостасуваат информации. Во 4 очи била средбата. Записничар немало, Мицковски заев. Да. Ова е, или може да предпоставуваме, дел од нивниот договор? Според коментарите... Не ви информираше на како коалиционен партнер заев, нешто имавте? Това е проблемите, бидејќи јас колку што знам, никој од претениците не е информиран што е договорено на тие средби. Дури и од СДСМ? И од СДСМ. Немаше такви коментари дека тоа е усогласено, дека треба да се прифатат вакви амандмани од ВМРО-ДПМН, дека треба да има, не знам, консенсус од сите партии и претеници. Таква информација немаше. И да било така, и да не информира, јас и тогаш ќе бев против, и тоа со аргументи зашто сум против. Апсолутно на мене не ми значат ништо договорите на водачите на племенските заедници, условно кажано тоа. Дека тие што ќе се договори, тоа мора да помине после во парламентот. Мислам дека со тоа е деградација на парламентот, владата се става над парламентот, а парламентот врши политичка контрола, надзор над работата и што е најважно, ја бира владата. Бевте еден од подобрите аналитичари во МВР. Улога на тие аналитичари е да анализираат, да собираат информации, но и да дават проценки, да прогнозираат. Сега што прогнозирате? Што ќе треба ВМРО-ДПМН да даде за возврат на ова? Тоа е главното прашање. Дали клинички центар ќе помине или не може? Политиката е пазар. Ќе даде СДСМ, мора да даде и ВМРО-ДПМН и обрт. Клинички центар не спорам дека да треба да се изгради нов. Не, што наредно, што можете да претпоставите? Зборам, тоа нема доволно аргументи и образложение, нема проект што треба да се прави како клинички центар, а сега доаѓа законски решение во парламентот. Мислам исто тоа е потценување на лугата на парламентот. Они се договориле, владата се договорила, одлучили, сега тоа доаѓа на парламент и се бара поддршка од ВМРО-ДПМН. Тој договор што го постигна, претпоставам дека дел од тој договор и клиничкиот центар, меѓутоа имаат сега одредени забелешки во ВМРО-ДПМН, како ќе го менаџира тој процес ќе видиме. За секој случај гледам дека се создава клима, демек
многу се води сметка за граѓаните мора да имат современ, модерен клинички центар, а ние имаме исклучително лоша состојба во областа на здравството, нефункционален здравствен систем, со бројни објекти на сега да не ни фалат згради, на нас ни фали модернизација, ни фали да ги мотивираме здравствените работници да останат тука, да ги специализираме, усовршуваме. Морам да признам сепак дека има околу платите голем исчекор. Значи, подобрена материјалната состојба, тоа што е факт, тоа како Демократски сојуз 10 години го нагласуваме. ВМРО ДПМ не собра храброст да ги подигне платите на здравствените работници и мислам дека тоа беше основна грешка. Здравствените работници, докторите, кои што голем дел од нив беа приврзаници на ВМРО ДПМ, полека да откажуваат довербата. Значи, што очекувам? Очекувам да овој закон по секоја цена да се донесе со одредени мали поправки. Сега добивам голем број на препораки, коментари, дали ние ќе поднесеме, не знам, 1000 до 2000 амандмани. Можеме тоа да го направиме. Јас сум против со безброј амандмани да се блокира носенето на закон. Ќе продолжиме цела емисија место за ова, сакам да ја прашам, дам некако како да стимулут на министерот за здравство, ова сега што критикувате клинички центар, да не е последица на тоа што наместо со Pfizer со Sputnik ве вакцинира. Не беше баш промислена таа или лошо беше пренесена, не знам, ама тоа така како сте кажале, лошо е во ваква ситуација кога нема вакцини, пратениците да се некоја елита, посебни од другите кои што може да бира дали Pfizer, дали Sputnik, дали кинеска. Беше целосно спинувар изјавата, затоа што неколку пати се најавуваше дека ќе бидеме вакцинирани. Претходниот ден најавија дека утре со почеток од 11 часот ќе започне вакцинацијата и дека по редоследот на вакцините во Борис Трајковски Pfizer. Нити сум бирал, нити имам намера да бирам, поготово да се надметнеме над граѓаните. Значи, јас знам сигурно која е најдобра вакцина. И тогаш тоа го кажав. Најдобра е таа што ќе ја примите. Апсолутно не се работи за бирење. Но министерот за здравство покажа вроде степен на авторитарно однесување. Прво, тој го ставил парламентот како не знам каква инфраструктура, критична инфраструктура, тој определува кога ќе биде вакцинирани и така натаму. И што е најважно, поради коментарот на една од познатите новинари, Снежана Лубевска, на Фейсбук, бидејќи таа разговарала со генералниот секретар на парламентот и она рекла да, утре ќе се вакцинира со Pfizer. Напишала коментар и уште имаше еден професор коментар, Маријан Ѓуровски, и веднаш тоа го предизвикало да промени одлуката министр. Апсолутно не се, да не бидеме, прво, никој не барал да бира вакцина. Апсолутно, јас никош не ми паднал на памет да бирам. Знам дека сите вакцини се одлични, штитат, некоја 95, некоја не знам повеќе, нити сум пак експерт за таа област, и беше мојата реакција за односот на извршна власт, на министерот за здравство спрема пратениците. И тука носи и Талат Џафери грешка што се сложил со таа промена. Не е важно, можело и тоа да биде, но требаше да ги информира пратениците, да рече вакви работи настана, таму настана огромно комешане, револт, сите пратеници коментираме ги, тоа нема сила ради партиската дисциплина да ги коментира тие работи. Значи, ако добило призвук дека ја бирам, апсолутно сакам да се изирам пред граѓани, бидејќи никош не ми паднало на памет да се наметнам или нешто посебно да барам. Апсолутно не. Сите пратеници вакцинира или има и антивакцини таму? Се тоа не остана. Некои биле во Србија, некои биле во Израел, некои биле, не знам, на друго место, што е нормално секој да си води сметка за собственото здравје. Како што отидоа голем број на, не знам, новинари, па стопанственици, па припадници на полицијата во Србија, и сосема ги оправдам, бидејќи вакцините во нашата држава каснеа 5 месеци. Се мислите колку животи ќе беа спасени ако започне тој процес на колективна имунизација многу порано. Значи, тоа е стратешка грешка на министерот за здравство. Студент Тренов, ве прашав дали со Заев сте се видели. Со Мицкоски еден период многу интензивно се зборуваше, еве го, каде идеја, ќе направиме ново мнозинство. Па вие бевте како пратеник и вашата партија и тие другите помалите најекспонирани дека со вас се договорена работа.
Се договаравте ли за рушење на... Не, никогаш. Дали сте имале контакти со него? Не. Со никој од ВМРО ДПМН не сум имал контакт. Затоа што вие сте познат како партија, мала партија, мора да се снаоѓате. Секојаш кога ќе дојде ситуација да се преклоните. Тоа се тие ваши аналитички способности, да знаете кој ќе победи и да се преклоните на победник. Па не, кај што сме ние тие победот, веројатно имаме влијание во носење на гласови, добивање стабилност на коалицијата и така натаму, но значи имаме принципот кој не отстапуваме. Ние имаме предизборна коалиција со СДСМ и другите политички партии. Се дури трае мандатот, ние не ја напуштаме коалицијата. Независно каква понуда има. Значи, апсолутно сум против трансфер на пратеници или да се отвори берзата на трансфер на пратеници. И тоа што го најуваше ВМРО ДПМН или СДСМ, дека што тука не добиле плюс пратеници, мислам дека беше тоа психолошка војна, апсолутно немаше реална основа за да се тоа насочува тој правец дека што тука не падна на владата. Значи јас повеќе пати тоа го објаснувам и сега сакам да го објаснам дека нема основа. Значи мора да се држиме до дадениот збор. Тоа е клучен за да имаме ние разбирање, да можеме на поинаков начин да ги прецепираме работите. Замислите што би значило за мене со толку години политичко искуство и така натаму, да јас ги менувам после изборите. Пред избори можеме, отворени сме за соработка, но тогаш кога ќе се договориме, стануваме доследни. Со тоа што ние апсолутно не прифаќаме да имаме улога на гласачка машинерија. Секогаш кога сметаме дека предложените закони, одлуки се спротивни на интересите на граѓаните, спротивни на нашите национални државни интереси, тоа ќе го кажеме и нема да поддржуваме такви проекти. Значи има повеќе работи за кои што јасно и предходно сме ги искажа нашиот став. Еве, за 3 работи ќе кажам за што не се служуваме. Не се служуваме за амнестија на капиталот. Не се служуваме за легализацијата на дрогата, да може секој да произведува, значи ќе станеме наркокартел во државата со тешки последици по безбедноста, по евроинтеграцијските перспективи и членството во НАТО. И тоа ќе го загрозиме. Ако тоа го направиме, бидејќи сега гледате ли што има НАТО држави кај што марихуаната е легализирана. Има држави со тоа што сега околу 60 фирми се регистрирани за производство на марихуана, видите што започна кражби, меѓусебни пресметки. А тоа е заради тоа што законот не се носи и не може да го... С големи интересот на наркомафијата од овде да купуваат дрога. Уште ни фали да отвориме кафани, ресторани каде слободно ќе се користи марихуана, па секој да може да произведува. Значи, ќе нарушиме комплетно стабилноста, безбедноста на државата. Не го бранам тоа, ама и Вучик го слушнав дека и таму ќе се декриминализира, барем за медицински цели марихуана. Рекоме дека целата определба на невладиниот сектор беше да се произведат за медицински потреби, што е прифатено и прифатливо, но повеќе од јасно дека државата немаме механизам да го контролираме тој процес на производство, на чување, складирање и на продажба. И трета работа, за која што исто така имаме резерви, тоа е продажбата на земјоделското земјиште. Тоа е најново сега. Тоа десетина пати досега го нагласов, не е прв пат сега, затоа што тоа се отвори како тема и нека се разговара, мора да има силна аргументација, силно образложение за сите тие работи, и за амнестија на капиталот, и за легализација на дрогата, и за продажбата на земјоделско земјиште. Не се сложувам со таква стратегија дека на тој начин Македонија е кризиса од економската криза, дека ќе се сливат огромни тука милиони евра, милиарди и така натаму. Тоа ќе ни создаде огромни проблеми и тогаш ќе запечатаме перспектива за вистина ли дека евроатлантската најатрактивни сте биле лани после изборите кога се преговараше за влада кој ќе формира, дека сте имале највисока цена, дека многу интензивно комуницирале и од страната на ВМРО ДПМН, Мицкоски, особено преку помалите партии, како Гром, дека ви нуделе транспорт и врски, екологија, само да смените значи, дрес. До мене никој, не сум имал никаква средба со никој, ниту со господин. Зборувам за лани изборите. За минатата година, да. Апсолутно не сме имале. Бидејќи имаме ние соработка за време на локалните избори, натаму имаме силна определба за евроинтеграцијските процеси. Ние поддржавме разрешување на спорот со Грција,
бевме против одржување на референдум и така натаму, но мислиме дека тоа прашање мора да го разрешиме за да се отворат овие перспективи на државата. И тука мислам дека влезот во НАТО и Европската унија беа основен мотив за да соработуваме со СДСМ. Немаме други барања. Ние доставиме, морам тоа да го кажам, доставиме едно писмено, условно кажано, кои работи ние сметаме дека се приоритетни. Тоа писмено барање стигна и до СДСМ и до ВМРО ДПМН. Го пративме да видиме дали се служуваат. Меѓу другото беше околу борба против криминалот, Македонија да биде една изборна единица и некои други аспекти. Тоа беа основа за соработка, значи евроинтеграцијските процеси клучно беше тоа. Така да не сме разговарале за заеднички настап со никој друг освен со СДСМ. Има тука третата опција, мора да се обедини за спас на Македонија. Трета опција по кој знае кој пат. Уште во 2009 година Европската унија бараше основање на Агенција за државен имот. Имаме најголем број на дивоградбите се објекти кои ги градела државата. Се смета дека околу 30% од недвижности кои се во државна собственост не се запишани во катастарските книги со право на собственост на државата. Па да, сега се провива една теза дека целта е пред се легализација на објектите од Скопје 2014, проектот Скопје 2014. Најголем дел од тие згради, не знам за спомениците дали за нив треба такви дозволи градежни. Сигурно треба за се. Не може ништо да се прави ако нема за тоа. За зградите најголем дел од тие згради биле без технички прием, без дозвола. Тука станува збор за Елем, например. Можеби тука треба да бараме некои интересни ситуации. Таму беше директор лидерот на ВМРО ДПМН која се градеше таа. МЕПСО е тука. Значи има и други згради кои што не се легализирани. Не знам дали транспортни врски ја завршија процедурата и таму имаше проблеми со реконструкцијата. А можеби и власта авансира за понатаму која ќе биде опозиција. Многу нивни градоначалници можеби ќе добијат пријава затоа што не постапиле, не струшиле некои објекти кои што биле дивоградби. Ме разбирате? Знаете, целиот проблем... Барам каде се мотивите за договорот. Дека доста е сложен проблем. Затоа што видите, реално, дали можеше СДСМ без ВМРО да помне да го изгласа овој закон? Можеше. Тешко, не можеш. 61, 62 ќе собере. 5 партийника ние не гласаме, немаше да помине. Не, ако се договоревте, ако испеглавте нешто, ќе го изгласавте. На ваков начин, викам, со ваква содржина, не можеше. Ако немаше поддршка од ВМРО да помне. Меѓутоа поддршка помне, велиме дека дошла врз основа на со вметнување на тие амандмани. Како на пример член 41 со кој што се амнестираат сите кривични дела сторени во врска со бесправно градење. Значи законите мора да важат подеднакво за сите граѓани. Тоа е принципот на владење на правото. Не може да правите селекција. Па новој закон се работи 4-5 години. 6 месеци е веќе поднесен во парламентот од моја страна со поддршка на други партии. Тука значи ќе биде Кежаровски, ќе биде Шпион, ќе биде Велија и сите други кои што тие ги знаеме, меѓутоа има и други сигурно. Значи што бараме да се преиспитат фактите и доказите користени во судска постапка. И судска постапка практично да се повтори. Дали тој закон и за 27 април ќе важи? Не. Мислам, не е законот подготвен за било кој посебно случај. А секој ако има одлука која е застивана судска одлука, ако се злоупотребени системите за прислушување, разговорот е вадено од целината на тој разговор и врз основа на тоа се заснива судска одлука. Ако има користење на заштитен лажен сведок, како што е случајот ликвидација врз основа на во Велес, убиство Велес, каде што врз основа на лажен сведок, измислен од УБК. Тука може малку е ризички од СЕО предметите. Да. Значи зборуваме сега за злоупотреба на системите за прислушување, зборуваме за заштита, користење на заштитен сведок, ако е АКМИ системот злоупотребен, ако се насочувани предметите. И четврто, ако да речеме прекршено основното начело презумпција на невиност, се разбира, има и пет основ, тоа е ако е спречено обвинетиот да презентира докази, бидејќи од првиот ден пред 20 камери од кога ги огласат. Што треба сашти критериуми за тоа? Докаде е работата?
Работата помина на Комисија за политички систем, законодавна правна. Следната среда ми се чини на 19 мај ќе има јавна расправа каде што ќе може да се соочат аргументите. Значи се работи за законско решение каде што не бараме амнестија, помилување или аболиција. Бараме фер судење. Предметите каде што ќе има законски основ да се вратат на ниво на главна расправа, каде може да се преиспитат користените факти и докази, но исто така да се презентираат нови. Значи, единствено бараме да се обезбеди фер судење за сите монтирани полициско-судски процеси. И да завршиме со Агенција за борба против корупцијата и организираниот криминал или македонско FBI, Федерално биро за истражување. Криминализацијата е огромна во државата, како што рекој и департизацијата. Немаме ни ефикасен заокружен систем за борба против тешките облици на криминал и високата корупција. Можно се да се формира Агенција за борба против тешки облици на криминал, каде што 30-40 врвни професионалци ќе ги обработуваат најтешките предмети, ќе ги обработуваат и јавните набавки над 500.000 евра, што е најбитно ќе работат на детектирање на скриениот имот на носители на високи позиции. Или дуплирањето, имаме Агенција за антикорупција, имаме 7 институции. Имаме заменик премиер за корупција, имаме МВР, имаме АНБ. Имаме 7 институции кои работат на откривање на криминалот. Координација немат никако. Има ривалитет, дуализам. Треба да постои едно мало тело со широки овластувања кое што може секогаш да преземе предмет од другата институција и таа да раководи, бидејќи недостасува кој да раководи. Нема ли да биде тоа ново УБК или ДБК? Не, тоа ќе биде своевидно FBI, кој што ќе работи на најтешките случаи каде што се вмешани носители на високи функции. Директорот со мандат од 7 години да го бира борд составен од новинари, невладени организации, професори од универзитетите. Дел може да партиципира парламентот заради можна парламентарна контрола, но тој треба да биде целосно независен, растеретен од извршната и од било која друга власт. Има ли позитивни импулси, сигнали за тоа? Па, разговарав со потпредседателот Лјупчо Николовски, во основа се договоривме дека треба да се формира една работна група која што треба да работи на законот. Законот е веќе подготвен од моја страна, доколку се создадат навистина на предуслови и го прифати тоа СДСМ, тој закон ќе го донесеме. До сега сите партии го поддржуваа и ВМРО, ДПМН и другите партии, но бидејќи сите се загрозени со тој закон. Доколку се инволвирани во криминал, во корупција, затоа што покрај тоа што предлагам вакво тело, предлагам да нема застареност за кривични дела каде што се вклучени носители на високи позиции. Значи конфискација на имотот и задолжително се изрекува забрана на политичко дејствување. Тоа е основата, има голема поддршка, експертите го поддржуваат, дури имаме поддршка и од јавното обвинителство и оваа агенција ќе работи исто така по барање на Државна комисија за спречување на корупцијата. Така да едно вакво мало FBI, стручно со високи професионалци, мислам дека недостасува првенствено заради својата независност и второ координација на сите овие субјекти кои што работат на откривање со збивање на криминалот. Стадион. Емисија за вашата вистина.